Da, definitivno. Sve to je to dogovoreno. Puštajte ih kamionite neka pominat na granici. Važi. Ajde se slušam. Prijatno. Денот никако не го започнувам без првото испиено утринско кафе. Успешните луѓе имаат свои утрински навики и без нив никако не го започнуваат денот. Јас денес имам чест да разговарам со еден навистина успешен господин. Останете со мене за да видите за кого станува збор. Драги пријатели, научете да се сакате себе си. Научете да се почитувате себе си, затоа што од тука тргнува се. Животот е многу краток за да размислуваме, за да бидеме негативни и за да се откажуваме. Ништо во животот не е недостижно. Поставувајте си вистински цели и негувајте ги вистинските вредности. Семејството, пријателите и љубовта. На здравје! Како што кажав и претходно, кафето е една од убавите навики во денот кога го пиеш сам, но кога го пиеш во друштво, кафето секако дека е посладко. Поготово кога го пиеш со еден човек што е джентлмен и што добро изгледа во секој дел од денот. Васко, морам да ти го пофалам стилот пред се. Благодарам, Жере. Добро ми дојде во емисија. Добро ве најдов. Како си? Супер, драго ми е што сум гостин. Уште веднаш кога ме покани од кај вас, од вашата емисија, прифатив, меѓутоа не можевме да најдеме термин или прво време, но се усогласивме некако. Баш ми е драго, ете, конечно се договоривме. Сега е период нели на одмор и период кога ете помалце се снима нели затоа што луѓето не се тука, сите сме со своји обврски. Времето е пеколно жешко нели, па така да те прашам како се снајдуваш со сите работни обврски? Па обврските се едната страна, но задоволството јас го барам секогаш во нешто природа убаво. Еве имаме ние една викендица во Волково, каде што го користиме секое слободно време. Веднаш после работните обврски заминуваме таму, а секогаш, секој викенд остануваме таму и преспиваме. Бевме малку еден краток одмор и во Грција, се надеваме дека уште еднаш кај ќе отидеме ако не се заострат овие ковид мерки како што одат работите, но мислам дека летово ќе го поминеме сепак во некој пријатен амбиент. Тоа е многу добро, ете, поготово кога имаш каде да избегаш, знаеш, некако ти се лади умот, па можеш да си ги планираш и обврските, нели? Па да, јас никош не ни претпоставувам, да речеме пред 10 години дека јас ќе се занимавам со косење трева, со нели одгледување цвеќиња и така, меѓутоа животот носи нели разли интервали во животот имаш и секако овие работи се сладко задоволство кој што и психички те одмараат после напорниот работен ден, но и ти влеваат некоја друг тип на самодоверба, дека знаеш да направиш нешто друго освен она што се работни обврски. Менаџер си на многу успешна компанија и председател на фуцал репрезентацијата. Селектор. Селектор, се извинувам, селектор. Како ги балансираш тие две работи? Па искрено многу тешко. Искрено многу тешко. Тоа беше една од причините што јас 2015 година декември месец се повлеков од селекторската функција затоа што менеджирањето на една голема компанија како што е Югокром бара многу и време, обврски, ангажман, патувања и навистина беше многу тешко да се менеджират паралелно двете функции. Па потоа 2019 година на барање на председателот на фудбалската федерација повторно се вратив заради тоа што претходниот селектор си даде оставка. Искрено некако фуцалот го чувствувам како хоби, Жаре. Повеќе ми е хоби, повеќе ми е како некоја факултативна професија, главната професија ми е сепак менеджирањето на Југокром кој што носи екзистенција на многу вработени, компанија која што учествува со еден голем процент и во GDP и во вкупниот извоз на во нашата држава, така да сепак морам да бидам искрен дека главната енергија ја насочувам кон менеджирањето на Југокром. И вокацијата и хобито морам да признам дека се джентлменски професии пред се, значи и фуцалот и менеджерската работа. Каде мислиш дека има повеќе джентлменство во луѓето и спортот или во бизнис секторот? Па добро, она знаеш како кога ќе кажеш еден тип на кежуал облекување по да речеме синоним за спортот. Нели, меѓутоа не е само облекувањето, стилот, него джентлменството да го подразбирам како сплет на многу работи. Точно. Во секој случај, мислам дека бизнисот е една креативна професија, менеджирањето со такви големи компании, барем јас што сум имал прилика, често пати се сретнувам со луѓе, колеги мои, бара исклучително висок ниво на джентлменство,
високо ниво на бонтон, на однесување. Спортот е сепак една, би рекол, иако хоби, професија, на нешто што наликува повеќе на излив на емоции, на повеќе на еуфорично однесување, повеќе на нешто што знае некогаш да те развесели и да бидеш многу среќен ако победиш, но знаеш да бидеш и многу тажен ако загубиш. Да, сме имали такви лоши искуства и ние, и позитивни, и лоши. Ако морам да се определам за нешто, сепак мислам дека джентлменството е повеќе изразено и присутно во бизнисот и во менеджирањето. Кои се трите работи што мислиш дека би требало да ги поседува еден менеджер? Еве како сега ти поискусен, но што би им препорачал да кажеме на младите менеджери што сакаат да бидат или се менеджери во подем, на кои три работи да поработат за да стигнат до тоа поле до кое што зацртале дека треба да бидат? Па пред се мислам дека треба да бидат многу амбициозни, многу смирени во носењето на одлуките и на некој начин креативни. По мене се тоа трите столба за еден успешен менеджер да може да функционира во една компанија како што е Југокром или не знам многу такви компании како што има во Македонија. Кај мене во кабинетот може да дојдат секој. Буквално секој, дури оној што работи на печка, дури оној што шаржира. И тоа малце ги воодушевува вработените и работниците и никогаш немале таква ситуација со претходните менеджери да може да бидат толку блиску со еден човек кој што е прв во таа компанија. Да. Сум имал проблеми од типот затоа што сепак е таа една рурална средина каде што е фабриката. Од типот да дојде некој да ти се жали, да ти плаче дека му умрела кравата, па не може да има млеко, па дали може да биде повеќе ноќна смена за да може да добива поголеми дневници и така натаму. Значи милион работи кои што биле од таков профил, но сепак транспарентноста би кажал исто така во тој дел на работата е многу важно да се почувствуваат сите луѓе важни во таа алка на функционирањето на еден таков систем како што е една таква голема компанија. Патот до успехот несомнено е нели тежок. Што мислиш, едно твое гледиште ме интересира за падовите, за неуспесите во животот, што значат тие како мотиватор понатаму? Види, тоа е немирен дел од мозаикот на секој во својот професионален дел на животот, па и дури би рекол и приватен. Секогаш има успон, има и падови. Пак ќе кажам, дел од овие дефиниции што ги елаборирав како рецепт за успех, нели за добро менаџирање на една компанија, би ги ставил и во тој дел на животниот пат и во делот на професијата, па пак ќе кажам и во делот на приватниот делот, нели секој сегмент има, секој сегмент си го прави мозаикот да биде комплетен. Има случувања кога имаш ти пат, значи ние сме биле како компанија во тешки ситуации, но пак ќе кажам дека ладната глава секогаш решава многу подобро отколку она кога се сите со полни со емоции, со нервози, со притисоци, со императиви дека проблемот мора да се реши по секоја цена. Се случувало, еве јас морам да кажам лично дека јас сум почувствувал многу пати на некои лоши моменти, посебно на професионален план, ситуации кога компанијата не работи профитабилно, кога компанијата воопште не работи и така натаму, но сепак сум мислел дека може да се најде излез и решение на секој проблем ако се размислува со ладна глава, ако не сме многу импулсивни во барањето на решението и би рекол, ајде како крај, како дефиниција на сето тоа, ако проблемот го решаваме секогаш повеќе луѓе и секогаш се прифати мислењето на друг, но да се прифати не само де јуре, но да се прифати де факто. Тоа се случува и на приватен план, значи се случуваат ситуации во кои секое семејство има кризни моменти, има ситуации кога има финансиски кризи, никогаш не е се така розево и убаво, но секогаш кажувам јас дека секогаш треба да се најде мир еден период, да се изанализират сите причини и фактори зошто дошло до таков пат, дали е тоа на приватен план, дали е на професионален план, па потоа со стимулирање на нова сила да се најде решение да се излезе од тој проблем. Джентлменски да се исхендлаат тие ситуации, нели, да се да се издржи проблемот и да се изнеде решение од истиот во секој случај. Тука кога го испивме кафенцето, јас би сакал да те поканам да се освежиме со по една чашка винце. Ајде, со задоволство. За вас, драги мои, сакам да кажам дека од овие работи што ги кажа Васко, јас ќе цитирам едно од Евангелијата во Библијата кое што вика «Никогаш не носете одлуки во немир». Станете ми во добро здравје. Не верувам дека денеска постои човек кој не слушнал за Елон Маск. Тој е личност кој го викаа дека е визионер на новото време. Човек кој секоја животна препрека досега успешно ја поминувал, а поради тоа тој денеска има три компании во Силиконската долина кои вредат некаде околу милиарди долари.
Тука збориме за компанијата за интернет плаќање, компанијата за електрични автомобили и аеронаучната компанија SpaceX. Елон Маск е доста важен лик, кој влегува во најбогатите 10 луѓе во светот. Тој не е само обичен основач на компаниите, тој е директор и главен менеджер и смислуваш на идеите и стратегиите, па не е ни чудно што понекогаш знал да работи и по 100 часа во неделата. Па тука често се надоврзува прашањето, како успева се да постигне кога тој исто така има и фамилија. Тој за ово има навистина едноставен одговор. Станува збор за организиран начин на работење, кој не подразбира празно време во ниту еден момент од денот, бидејќи тоа за него е абсолютно губење на време. Неговиот ден е поделен на временски интервали, а на сите проблеми посветува најмалку по 5 минути. Јадењето му е и состанок, секојдневно оди во теретана, а за тоа има прецизна минутажа. Станува многу рано, а тоа дека е зависен од работа, потврдува и тоа што тој често знае да заспие во неговата компанија. Тој навистина знае добро да ги одбере соработниците кои ќе работат на неговите проекти, со што тој би можел да се посвети на други поважни работи. Една од најинтересните работи за него е тоа што тој не користи мејл, ниту пак телефон, бидејќи тоа за него е губење на време. Секој ден од неделата тој посветува време на една од своите компании. Неговата приказна е многу интересна. Тој на свој 9 години го добил својот прв компјутер. 3 години подоцна ги направил првите пари од продавање на игри кои тој ги програмирал. Бил дете кој често знаело да има тешки денови, бидејќи неговите врсници често знаеле да го закачаат. Не поминало долго време, се дека тој не сватил дека неговата следна дестинација е САД. Тој во Соединетите Американски држави почнал да работи како чистач во пилана и заработувал 18 долари по час. Се вратил во Канада, каде што добил работа во банка за 14 долари по час. Во 1992 година, тој се префрлил на Универзитетот во Пенсилванија, каде што започнал да излегува се почесто. За време на неделата тој постојано учел со своите пријатели, а за викендите тие ги правеле најдобрите забави. Со оглед на тоа дека Маск не бил полохохолот, тој седел буден и ја чувал ситуацијата да биде под контрола. Постдипломските студии ги запишал во Стенфорд, но ги напуштил за само 2 дена со цел да ги продолжи своите предизвици. Тој со својот брат ја основал IT компанијата Zip2, која во 1999 година ја продале на Alta Vista за 37 милиони долари. Ја започнале својата компанија со 28 милијарди долари, кои ги позаемиле од нивниот татко. Ајде да зборуваме за неговиот најпознат бренд. Дали знаете дека Елон Маск не е оригиналниот основач на Тесла? Него го основале Мартин Еберхард и Марк Тарпенинг во 2003 година, а тој се приклучил во целата приказна во 2004 година. Во тој период компанијата била во лоша ситуација, па тој успел да вложи 70 милиони долари во неа и да ја превземе председателската функција. Елон се прослави со моделот 3, кој уште пред неговото излегување го нарачале голем број на луѓе. Денес като има продадено повеќе од 1 милион електрични возила. Во последните месеци, тој е доста актуелен бидејќи ја поддржува криптовалутата Биткоин. Тој вложи неколку милиарди со што акциите ги вивна до плафон. Исто така, тој е првата компанија која дозволи купување на автомобили со биткоини. Живе лежа. Негувањето на добри навики дефинитивно е одлика на секој джентлмен. Ние во Джентлмен магазин вас конегуваме добри навики, а едно од добрите навики дефинитивно е читањето книги. Се сложувам. По тој повод сакам да ти ја подарам мојата прва книга која што ја подарувам на сите гости. Ова е за тебе и за Бојана, внатре има една посвета. Се надевам дека ќе ве однесе некаде во други светови и слободно доколку ве инспирира, можете да си направите една песна со мој текст од мене поклон. Ти благодарам, Жаре. Значи многу ми е драго. Слушнав многу убави збори за тебе, дека знаеш и убаво да пееш. Еве и пишуваш, се надевам дека ова нема да биде последна книга, ќе имаш уште многу вакви книги. А текстот можеш само да го посветиш на Бојана, пошто јас навистина од делот на естрадата само знам добро да слушам музика, а немам никакви афинитети ниту квалитети за добро пеење. Но имаш свој студио, нели? Да, имаме продукција која што веќе четврта, петта година добро работи. Имаме студио, имаме репортажно возило, имаме сателитско возило, да речеме на некој начин сме добро опремени и функционираме во овој свет на тој шоу бизнес. Факт е дека облеката не го прави джентлменот джентлмен, но колку сметаш дека таа игра битна улога во целата таа приказна?
Па дефинитивно не го прави. Значи дефинитивно не може некој човек што е облечен, а има некои лоши карактерни особини да биде джентлмен. Тоа е факт. Но мислам дека еве јас на пример секогаш внимавам не само делот на облекувањето или стилот да биде апропо настанот тоа што ќе бидеш присутен, туку и сакам да бидам на некој начин усогласен и со боите и со стилот на облекувањето и со типот на каков ивент или настан си присутен, така да има ситуации кога знам да бидам и во една спортска варијанта облечен, знам да бидам и во една кежуал варијанта облечен, знам да бидам и официјално облечен. Мислам дека облекувањето секако игра голема улога, што би рекле, нели, нема шанса за втор печаток. Нели... Да. А како еден менеджер оди на работа облечен од понеделник до петок? Пак ќе кажам, зависи од моите дневни агенди. Се случува, да речеме, ни со ова менеджирање, аз на Југохром стекнав многу пријатели кои што понатака ми остана пријатели во приватниот живот. Контактите кои што ги имам со луѓето од извршната власт, еве, например, денеска ми се јави еден министер кој што сме имале огромни кавги во текот на неговото министерување за животна средина кога беше, а јас бев менеджер, меѓутоа сме имале често пати дебати на телевизија, расправи, меѓутоа станавме пријатели заради тоа што сфативме дека коректноста во тој однос е многу важен сегмент за да понатаму продолжиме да функционираме, затоа што он веќе не е министер, јас можеби нема да бидам утре генерален директор, но мора да го задржиме тој коректен однос како пријатели. Околу джентлменството, нели джентлменство не оди без хедонизам. Кога сме кај хедонизмот, сакам да те прашам колку уживаш во добар часовник, колку уживаш во накид, колку уживаш во деталите на самата облека што еден джентлмен треба да ги има или нема. Па добро, часовниците ми се мене слабост. Значи јас имам дома преку 30 на часовници. Со секој ден по еден. Па добро, имам часовници кои што се за посебна прилика, од типот на Rolex, нели, на некои скапи часовници, меѓутоа имам и часовници кои што се, ајде да речам, за некои секојдневни потреби. Апропо твоето прашање претходно како одам на работа и што значи стилот на облекување, така ги носам и часовниците, нели, ако имам некој ден средба со некој министер, посета на фабрика од некои високи личности, тогаш знам да се облечам и во комплетно во дело, со вратоврска, со скап часовник. Често пати одам вака во некоја кежуал варијанта, затоа што тоа е сепак фабрика, затоа што ти како генерален директор не можеш да бидеш затворен само во кабинетот, треба да посетиш каде што има некој дефект, печки и така натаму. А научари? Да. Кондури, чевли, таква работа? Кондури, ние имавме еден голем проблем кога се вселихме во новиот стан со Бојана, затоа што не навистина, јас може би, ќе кажам, сум скромен и умерен и нема многу некои, да речеме, 30 на 40 пара чевли, но за Бојана е тоа сериозен проблем. А јас сакам добри кондури, сакам квалитетни кондури, сакам добри ночери, исто имам неколку пара добри ночери, кои што ми се за посебни прилики. Имам оние што се ночери што се за секојдневно нели шетање, одење во продукција, пиење кафе и така натаму. Сум љубител на тоа. Значи часовниците и ночарите се на некој начин, ајде да речам, мој стил на облекување и делот нели цело е кога има се нели за да бидеме комплетно средени. Како е да се биде сопруг на јавна личност? Па добро. Не е ни лесно, не е ни тешко. За мене, искрено, Бојана е многу поголем емотивец и често пати ја погодуваат некои негативни коментари од типот, нели, како се облекла, како изгледа песната, каков е спотот и така натаму. Јас пак ја кажам, сум тип кој што размислувам секогаш со ладна глава и не сум многу еуфоричен. Естрадата е таква како што е кај нас, Жаре. Предпоставам и ти си дел од неа и знаеш како функционира. За жал нема некој финансиски фидбек на оние кои што се во естрадата, за жал ќе кажам, за разлика од некои соседни земји каде што добро живеат тие што се занимаваат со естрадата. Точно. Бојана тоа го има сватено и тоа го прави повеќе од што е голем влюбеник во музиката, па ствара песни само за да биде присутна во делот на тоа да и се исполни незините, да бидат исполнети незините емотивни потреби. Јас сум да речеме на некој начин повеќе преку фуцелот во таа јавна професија, Бојана е преку музиката, дополнително ми ангажман и водењето на фабрика, па и продукција, така да секој си има свој дел од професијата и секојаш кажувам, посвети се на тоа што го работиш, нека не те заморуваат или нека не те заинтересируваат онаш коментари кои што се однесуваат и за мене лично и за мојата сопруга од луѓе кои што едноставно мора тоа да го прават. Да, тоа и ми е работа на крајот на криштата. Така, да. Васко, ти благодарам, продолжи да бидеш успешен и да си ствараш историја на начинот на кој што си ствараш. Се надевам дека ќе се видиме и приватно, па може би и во твојата продукција.
Драго ми беше Жарко што бев гостин. И се надевам дека ќе имаш уште многу успешни емисии. Ти благодарам. И многу успешни песни и книги и така натаму. Ти благодарам. И нормално ќе кажам јас како што кажале старите, позади секој успешен маж стои уште поуспешна жена. Дали е тоа така? Останете со нас да видиме. Семејството е столбот на секој човек. Почитувајте ги вредностите на семејството, почитувајте ги своите најблиски, почитувајте ги и луѓето кои ве обкружуваат, затоа што тоа се вистинските ваши поддржувачи. Секогаш имајте на ум дека вашата сопруга, вашите деца, вашите родители, вашите браќа и сестри се оние кои искрено ве сакаат. Позади секоја нервозна жена стои маж што појма немал што сгреши. Се шалам, позади секој успешен маж стои уште поуспешна жена. Еве ја таа жена Бојана, добре ми дојде. Добро ве најдов, Жаре. Баш ми е мило. Драго ми е што не покани и едва чекам да ги отвориме темиве, овие теми се интересни изгледа. Да, джентлменството, нели како што и неформално спомнавме во Македонија, мислам дека и во светот е во изумирање, нели една врста на изумирање и ние сме затоа тука со вакви гости кои што ја разбираат темата да пробаме да ја задржиме таа врста некако, да не ни избега низ раце. Што мислиш, дали во Македонија постојат джентлмени? Со тоа ќе почнеме. Па постојат, ама се малку, а веројатно и во од најмали нозе родителите не ги насочуваат своите синови или за джентлмените да бидат джентлмени и не ги воспитуваат веројатно во тој дух. Денеска има некои други вредности кои што ми се мене малку чудни. Денеска не е ин да си джентлмен, денеска е ин да си нешто друго, не знам никако да го дефинирам. Но јас сум оптимиста по природа и секојаш верувам дека вистинските вредности, оние кои што јас ги сакам, веројатно ти и сите ние кои што ја сакаме нели оваа тема, ќе си дојдат на правото место и дека джентлменството никогаш нема да изумре. Јас особено го ценам, го сакам, затоа што сум жена, нели во природата на жените е да бидеме ласкани, почитувани од страна на мажите и се уште си ги гаам тие некои стари навики и предиспозиции да бидам вистинска дама, а покрај секоја вистинска дама е потребно да има джентлмен. Апсолутно го видовме тој джентлмен. А што за тебе представува конкретно за Бојана поимот джентлмен? Па, джентлмен за мене не е само начин на однесување, начин на облекување. За мене джентлмен е еден широк поим во кој што влегува и начинот на кој што се однесувате со вашите најблиски, со вашите соработници, начинот на кој што размислувате, колку вложувате во себе, образованието, некоја обшта култура која што мора да ја имате, познавања од повеќе теми, да ја сакате уметноста, да го сакате и спортот, да сте гладни за нови нешта, да сте сестран. Тоа е за мене джентлменството. А дали е Васко добар джентлмен? Да, не би бил покрај мене ако не е. Што се случи? Како успее еден таков джентлмен да освои една ваква дама? Како се случи тој спој? Па природно беше, веројатно затоа што јас сум дама, тој е джентлмен, па некоја природна спојка. Тој е човек кој што е многу поразличен од мене. Јас сум таа која што е побрза, подинамична, жена која што понекогаш малку повеќе сака нели да биде да доминира и заборава дека е жена. А тој е многу поприземен, многу по стаменит или сталожен од мене затоа што не е можеби уметник каков што сум јас, ни уметниците малку летаме во воздух. Тој ја скроти мојата природа, а јас му дадов малку повеќе енергија и малку повеќе оган. И веројатно таа спојка беше нормална и беше природна да се случи. Тој научи да ја сака уметноста, музиката и се она што е поврзано со тоа покрај мене, а јас многу повеќе да гледам фудбал, да научам дека освен 11 играчи има и нешто повеќе, да бидам со него покрај некои негови бизнис одлуки, да го поддржувам, така да некако се вклопивме. Она што беше празнина кај мене тоа ја потполни, а и обратно. И обратно. А дали знае да остане на моменти од она класичен джентлмен да ти донесе цвеќе? Да.
Да. Да, го практикува тоа. И ова не е само за во емисијава, дека дека треба така да одговорам. Тој, ето, тоа сум го заборавила, среќа што ме подсети. Секоја недела, ние живееме баш онака класично, фамилијарно, со одење на пазар, одење во супермаркет и така натаму. Тој го прави тоа затоа што јас сум дома со дечињата. Прво ми носеше мене букет цвеќе, редовно, а сега од кога порасна киркичката, таа научи дека и таа е дама и таа треба да добива цвеќе, сега добива и таа во малку помала форма. И тоа е убаво. И тоа е прекрасно. Нели? А што е тоа што Бојана прво го забележува кај мажите? Веројатно, нели, првиот печаток е секако физичкиот изглед, но за мене прво и основно она што ми се допаѓало кај еден маж или джентлмен е како тој се однесува на маса. Значи, верувајте, може би звучи чудно, но јас кога прв пат седнавме со Васко на вечера, начинот на кој што тој јадеше и како се однесуваше на маса, мене ми беше пресуден, односно да знам со кого си имам работа. Така барем јас некако од првите впечатоци кај луѓето кои што ги стекнувам. Како се однесува, како зборува, дали знае да го користи приборот, да звуча малце и жаргонски, дали шмљаца, дали... Да. Нели, сето тоа е како... Збориме за прв впечаток, за физички изглед и за се она што е како прво нешто со кое што се судруваш со некој човек. Што мислиш, што е по застапено во моментов? Класичниот джентлмен или модерниот фрајер? Фрајер лукот е дефинитивно на по висока цена. Но мислам дека джентлменството е класика, а класиката никогаш не излегува од мода. Може би овој бранд на Фрајер Лук е јак и ќе трае некое време, но джентлменството ќе си остане за секогаш. Точно мислам дека ради тој модерен Фрајер Лук изумира тоа едно джентлменство, затоа што поинаку го перцепираат луѓето джентлменството, тоа лажната слика и лажната маска, што сметам дека нема да трае долго, исто нели како и за музиката што зборевме пред малку. Баш така, баш така. Без разлика на се, секое време си има свои некои бранови, свои некои фази и тие не можеме да ги сопреме, но и ние жените понекогаш сме малку виновни за тоа што често пати се случува да и жените ги привлекуваат опасни момци. Да. Нели? Е, овој е премногу лигав, премногу нежен, премногу... И ние жените сме некогаш малце чудни, контрадикторни и честопати мислиме дека опасните момци се многу поинтересни од овие кои што те обсипуваат со внимание. И еден класичен джентлмен знае да биде многу опасен, но тоа не го покажува. Така е, така, така е, така е. Вие имате една семена приказна наречена Студио Скендеровски, која што да. Функционира неколку години, поправиме така ако грешам. 4-5 години, 4-5 така е. Години. Како е тоа? Дали е убаво чувството кога имаш, ти си човек што се бави со музика пред се, нели? И беше и колеги водители сме, нели, од тоа поле. Така. И сега имаш и продукција. Како изгледа тоа? Убаво ли е чувството да се има нешто такво, каде што можеш да се изразуваш? Сигурно е дека е прекрасно чувството, затоа што сум долго време во оваа работа и заедно со Васко успеавме, најмногу тој беше иницијатор да го направиме тоа, затоа што јас некако и немав храброст, не бев сигурна, не сум бизнисмен по вокација да знам, затоа што тоа сепак е бизнис кој што нели треба да го разработуваш. Денеска сум горда на нашата продукција, иако е на почетокот, 4-5 години, не се многу сериозен период, но не се ни малку, да се одржуваш на нашиот пазар, каков и да е. Задоволна сум, срекна сум и исполнета затоа што го продолжив она што веќе го работам. Или, 20 години сум на естрадата и некако и тоа беше природно да имам нешто од таа област. Заедно функционираме, заедно го работиме, тој е повеќе концентриран на делот околу администрација и се она како организација на продукцијата, а јас повеќе во креативниот дел. И велат, нели, маш и жена не треба да бидат на исто работно место, нели, не треба да бидат постојано заедно, да не се презаситат, но не би можела да си замислам да функционирам поинаку со него отколку вака. Јавна личност, успешна си во тоа што го работиш, имаш и продукција, мајка си, како успеваш да се справиш со сите тие работи? Има ли некој конкретен рецепт или тоа сето се случува спонтано? Па, Жаре, нема рецепт, затоа нема рецепт. Едноставно се снаоѓаш и се организираш. Да ви кажам дека перфектно се ми е, гладко ми оди работата, не. Многу ќе скратам од она што е мое време, кратам од времето за спиење.
вложувам многу труд затоа што децата сами по себе одземаат нели премногу енергија, тие и заслужуваат таа енергија која што ја трошиме. Но многу поубрзано е темпото во кое што живеам во моментот, односно живееме заедно. Сакам да бидам успешна на сите полиња, барем се трудам. Можеби некаде заостанувам за момент, но морам, времето тече, а јас не би сакала да не се пробам на секаде и не би сакала да трошам време на оправдување дека не можам. Колку сметаш дека еден джентлмен треба да изгледа убаво, да биде убаво облечен? Па, треба да внимава на себе си. Тоа не значи дека ако некој е убаво облечен, по дефолт треба да е скапо облечен. Јас исто тргнувајќи од себе си, никогаш не купувам најбрендирана гардероба, никогаш не патам да купувам брендови. Но еден джентлмен треба да внимава на себе си, треба да биде уреден, треба да прати одредени модни трендови, но да ги ускладува со себе си и со неговата физичка предиспозиција, затоа што не може се да не стои идеално. Треба да има своја оригиналност, да секогаш да има капка на оригиналност во и печат во однос на гардеробата, затоа што никогаш немате втора шанса за прв печаток, нели? Тоа е точно. Имавме интересни муабети и со Васко, интересни муабети и со тебе. Околу тие негувањето на добри навики што ние го правиме во нашата емисија, јас на Васко му ја подарив мојата книга за вас двајцата, а внатре има неколку стихови напишани песни, така да му кажав и него, доколку нешто ти се допадне, слободно може да се преточи во мелодија. Мене би ми било навистина жаре, благодарам. Мене би ми било навистина драго, па ете можеби ова ќе биде некаква си најава за наш дует. Па така, жаре, да... јас сакав да ти споменам надвор. Еве, чекав да ме поканиш, разбира, тука сум, јас сакам интересни оригинални спојки. Може да направиме нешто интересно, може би не знам да играм добро како тебе. Ке се усогласим. Ке ме поднаучиш нешто. Ке се усогласим. Ти благодарам за книгата, ке ја прочитаме уште веднаш. Ти благодарам и за гостувањето. Навистина ми е драго, продолжете да ја градите ова успешна приказна наречена Скендеровски. Господ да ви подари уште многу убави работи и просто уживајте во животот. Благодарам, жаре. Поздрав до публиката. Цените ги вистинските джентлмени за тоа што тоа ни останува. Ајде, здраве. Како ви е во домот, така ви е и надвор од него. Затоа, почетувајте ги вашите најблиски, почетувајте го вашето семејство затоа што тоа е столбот за добар живот. Бидете со нас во наредната емисија. Хеј, а ова околу камионите шо веш? Да.